Зградата на СМ на площадот Македонија во Скопје е првата со целосно стаклена фасада подигната во 1962 година. Без проблем го преживела скопскиот земјотрес, но се уште се мачи да го преживее Скопје 2014. Која е незината историја? Во 2013 ЕВН и СМ склучува договор со Бетон за реконструкција и доградба на фасада за 4,3 милиони евра. 2016 година, по пожар, градежните работи се во застој. Две години подоцна, предходно склучениот договор, СМ го раскинува. Се бара правен модел за објаснување за раскинувањето со цел СМ да не плаќа пенали. 2020 по наредба на влада, СМ го откупува преостанатиот дел кој е во собственост на ЕВН за 2,3 милиони евра. Во меѓувреме, СМ ја разгледува можноста за да се пресели во зграда, а постоечката да ја преземе друга институција, но ништо тоа не вроди со плод. Настанатите измени во градба на новата зграда, кои не биле навремено обезбедени со писмени дозволи од Министерството за транспорт и врски, довеле до тоа зградата да не може да добие употребна дозвола и да не може да изврши технички прием. Од тие причини, АДСМ е изложен и на трошок од инвестицијата во нова зграда која не може да ја користи, како и незиното тековно одржување, но и на трошок за санирање и уредување на старата зграда во која нема соодветни услови за работа внатре, ниту соодветна фасада и изглед од надвор. Ковид пандемијата и економската криза сега се само причина плюс градотијата да ја гледаме уште некое време во срцето на Скопје. Торшоците на СМ се скратени за сите проекти кои не беа поврзани со производство на електрична енергија. Веруваме дека по завршувањето на кризата во која АДСМ доби дополнителни обврски со менаџирање и на парното грејење во Скопје, брзо ќе го вратиме во фокус прашањето кое се однесува на фасадата на зградата на площадот. Ваквата слика на зградата веќе е 9 години добре дојде за сите туристи. Оваа зграда беше една од најзначајните објекти на модерната архитектура од 1960 и 1970 години. Уништувањето започна во 2013 година, кога тогашниот премиер Никола Груевски бараше и таа да биде дел од контроверзниот проект Скопје 2014 и со тоа зградата добие нова фасада, барок од стиропор вреден 4,3 милиони евра. Последното реновирање на фасадата е во 2000-та година и тогаш е додадено стаклото и е полиран мермерот.